Се работи за целосна реконструкција на водоводната мрежа во Ростоше или најголем дел од мрежата, со тоа што една за секога се решава проблемот за водоснабдување на ова населено место. Предходно имаше многу застарена мрежа, која беше пред се од азбестно-цементни цевки. Сега се ставија нови цевки кои се посигурни и со тоа ќе се намали бројот на дефекти, но исто така и губење на водата. Реализацијата на овој проект представува една добра соработка помеѓу Општина Маврово Ростоше и Министерството за транспорт и врски. Како што министерот спомна, значи со решавањето на со пуштањето во употреба на оваа дистрибутивна мрежа се отстрануваат веќе азбестно-цементните цевки кои што беа 50-ти на години тука.